Добар ден на сите колеги. Согласно член 38 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисија за урбанизам и заштита на животната средина на Советот на Општина Битола на ден 7.4.2022 во 10 часот со предлог од следниот дневен ред. Точка број 1, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во КО Жабени во идна урбанистичко-планска документација КП број 764 КО Жабени. Точка број 2, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во КО Канино во идна урбанистичко-планска документација КП број 361 КО Канино. Точка број 3, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во КО Егри во идна урбанистичко-планска документација КП број 1133 КО Егри. Точка број 4, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во КО Граешница во идна урбанистичко-планска документација КП број 788/2 КО Граешница. Точка број 5, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во КО Градешница во идна урбанистичко-планска документација КП број 788/3 КО Градешница. Точка број 6, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во КО Велушина во идна урбанистичко-планска документација КП број 1063 КО Велушина. И за да не ги читам надолу, сите се слични, значи текстот е ист, само ќе ги прочитам КП броевите. Точка број 7, КП број 1853 КО Велушина. Точка број 8, КП број 1860 КО Лажец. Точка број 9, КП број 2508/1 КО Лажец. Точка број 10, КП број 979 КО Крстор. Точка број 11, КП број 185 КО Крстор. Точка број 12, КП број 347 КО Нижополе. Точка број 13, КП број 368 и 405 КО Нижополе. Точка број 14, КП број 471 КО Нижополе. Точка број 15, КП број 596/10 КО Нижополе. Точка број 16, КП број 1046/1 КО Дихово. Точка број 17, КП број 1088/15 КО Дихово. Точка број 18, КП број 604/2 КО Дихово. Точка број 19, КП број 1148 и 1149 КО Бистрица. Точка број 20, КП број 1354/6 КО Бистрица. Точка број 21, КП број 957 КО Бистрица. Точка број 22, КП број 345/1 КО Раштани. Точка број 23, КП број 605 КО Трн. Точка број 24, КП број 100/5 КО Трново. Точка број 25, КП број 352/1 КО Карамани. Точка број 26, КП број 80 и 81 КО Кравари. Точка број 27, КП број 22/14 КО Олевени. Точка број 28, КП број 140 КО Братиндол. Точка број 29, КП број 2389 КО Крклино. Точка број 30, КП број 239 КО Породин. Точка број 31, КП број 179 КО Породин. Точка број 32, 1177, 1179 и КП број 1180 КО Оптичари. Точка број 33, КП број 1112 КО Кременица. Точка број 34, КП број 10.11, 10.30 и 10.32 КО Кременица и точка број 35, КП број 473 и 640 КО Кременица. Тие се сите точки. Кој е за вака утврдениот дневен ред, ве молам да крениме рака. Едногласно, четири за. Имаме претставник од Одделението за урбанизам по точките. Материјалите се тука. Давам 10 или 15 минути. Да. 10 или 15 минути пауза да ги разгледаме, па после ќе има дискусија, па и претставникот ако има некој спорен, па ќе видиме, ќе разговараме. Фала. Продолжуваме со работа. Откако ги разгледавме материјалите, дали некој од колегите бара збор, забелешка до претставникот на општината, нешто да праша? Доколку нема, точките ги ставам на гласање. Точка број 1, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во КО Жабени во идна урбанистичко-планска документација, КП број 764 КО Жабени. Кој е за? Четири за. Сега надолу ќе ги читам, пошто сите се одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација, ќе ги читам само катастарските парцели и ќе се произнесуваме со гласање во интерес на времето. Точка број 2, КП број 361, КО Канино. Кој е за? Четири за. Точка број 3, КП број 1133, КО Егри. Кој е за? Четири за. Точка број 4, КП број 788/2, КО Грешница. Кој е за? Ве молам. Четири за. Точка број 5, КП број 788/3, КО Грешница. Кој е за? Ве молам да крени рака. Четири за. Точка број 6, КП број 1063, КО Велушина. Кој е за? Четири за. Точка број 7, КП број 1853, КО Велушина. Кој е за? Четири за. Точка број 8, КП број 1860, КО Лажец. Кој е за? Четири за. Точка број 9, КП број 2508/1, КО Лажец. Кој е за? Четири за. Точка број 10, КП број 979, КО Крстоар. Кој е за? Четири за. Точка број 11, КП број 185, КО Крстоар. Кој е за? Четири за. Точка број 12, КП број 347, КО Нижополе. Кој е за? Четири за. Точка број 13, КП број 368 и 405, КО Нижополе. Кој е за? Четири за. Точка број 14, КП број 471, КО Нижополе. Кој е за? Точка број 15, КП број 596/10, КО Нижополе. Кој е за? Четири за. Точка број 16, КП број 1046/1, КО Дихово. Кој е за? Четири за. Точка број 17, КП број 1088/15, КО Дихово. Кој е за? Четири за. Точка број 18, КП број 604/2, КО Дихово. Кој е за? Четири за. Точка број 19, КП број 1148 и 1149, КО Бистрица. Кој е за? Четири за. Точка број 20, КП број 1354/6, КО Бистрица. Кој е за? Четири за. Точка број 21, КП број 957, КО Бистрица. Кој е за? Четири за. Точка број 22, КП број 345/1, КО Раштани. Кој е за? Четири за. Точка број 23, КП број 605, КО Трн. Кој е за? Четири за. КП број 100/5, КО Трново, точка број 24, кој е за? Четири за. Точка број 25, КП број 352/1, КО Карамани, кој е за? Четири за. Точка број 26, КП број 80 и 81 КО Кравари. Кој е за? Четири за. Точка број 27, КП број 22/14 КО Олевени. Кој е за? Четири. Точка број 28, КП број 140 КО Братиндол. Кој е за? Четири за. Точка број 29, КП број 2389 КО Крклино. Кој е за? Три за. Кој е против? Кој е воздржан? Еден воздржан. Точка број 30, КП број 29 КО Породин. Кој е за? Четири за. Точка број 31, КП број 179 КО Породин. Кој е за? Кој е против? Три за. Кој е против? Кој е воздржан? Еден воздржан. Точка број 32, КП број 1177, 1179, 1180 КО Оптичари. Кој е за? Три за. Кој е против? Кој е воздржан? Еден воздржан. Точка број 33, 1122 КО Кременица. Кој е за? Три за. Кој е против? Кој е воздржан? Еден воздржан. Точка број 34, КП број 1011, 1030, 1032 КО Кременица. Кој е за? Три за. Кој е против? Кој е воздржан? Еден воздржан. Точка број 35, КП број 473 и 640 КО Кременица. Кој е за? Три за. Кој е против? Кој е воздржан? Еден воздржан. Ви благодарам за присуството, се исцрпи дневниот ред.